Како погрешните луѓе доаѓаат на вистинските позиции? Лесно. Преку партиската машинерија за партиски кадри, на раководни позиции во државните институции, едни заради свој интерес, други заради интересите на партијата. Јасно, оние без ден искуство. И се разбира, оние кои не прават ама апсолутно ништо. Но, има и вредни работници, кои работат за да надоместат за сите, да ставиме крај на машинеријата за партиски кадар. И да им дадеме шанса на најкомпетентните, најтрудолюбивите и најпосветените кадри во нашата администрација. Само со јавен оглас и транспарентна селекција според искуство, знаење и професионална етика ќе победи најдобриот кандидат.